Делегација од Основното училиште Малине Поп Иваново во периодот од 11 до 13 април беа гости кај партнер училиштето Кирил Христов од Стара Загора, Бугарија, каде го одржаа вториот транснационален состанок од проектот Цели за одржлив развој за учениците, финансиран од Еразмус Плюс програмата, со партнерите од училиштето од Хрватска и од невладината организација Екологик од Скопје. Причината за посетата беше одржувањето на вториот транснационален состанок, на кој учесниците ја дискутираа досегашната состојба на проектните активности, како и превземањето на следните работни чекори. Домаќините од Основното училиште Кирил Христов од Стара Загора, Бугарија, се погрижија да ги запознаат гостите и со културно-историските знаменитости во градот. Како дел од претставувањето беше и посетата на Регионалниот историски музеј на Стара Загора, каде што директорот Петар Калчев ги пречека гостите и ги запозна со богатата историја на Старозагорскиот регион. Гостите имаа можност да облечат и традиционални носии и да се прошетат по главната улица на римскиот град Августа Трајана. Инаку, главна цел на овој проект е да се развијат материјали за учење кои ќе се користат во онлайн платформа. Целта за наставните материјали е да им помага на учениците да ги развијат клучните компетенции за 21-виот век на критичко размислување, креативност и решавање проблеми, додека учат за целите за одржлив развој.